Правниот факултет при Универзитетот Гоце Делчев по повод 73 години од депортацијата на штипските евреи организираше трибина со студентите, професорите и представници од еврејската заедница. Добро, денес, иако е тажен ден за Штип и за останатите градови каде што живеа наши сограѓани кои што се откорнати и исчезнати од она што всушност представува дел од Македонија, иако сме посиромашни за тој дух, сепак денес сете во организација на универзитетот се обидуваме да не се заборави споменот и во еден ваков момент организираме настан во кој што студентите заедно со средношколците ќе се подсетат на дел од она кој што всушност треба да представува подсетување за можеби еден од најозлогласените и најтрогателните настани случени во историјата, а тоа е уништувањето на еден цел народ. Затоа денешната трибина е всушност посветена на нашите сограѓани кои што се депортирани на денешен ден и ќе одадеме еден спомен и една скромна почит и благодарност на сите кои што го направиле за нас. Гостите кои беа присутни исто така го поздравија и го подржаа овој настан. Од Институтот за национална историја на Македонија подсетија што се случувало на денешен ден во Штип. Градот Штип за еден останал на 11 март без еден свој дел, значи без своите сограѓани, 131 фамилија, се оцелени утрото на 11 март, насилно испратени во поранешниот монопол за тутун во Скопје, откаде на 25 април 1943 година, со транспортен вагон, 2400 луѓе се депортирани и испратени во германскиот нацистички концентрациран логор во Полска, Треблинка, откаде, за жал, ниту еден не се вратил. Степенка има еднакво е живе. Да, сега чувме, сега видов на промоцијата што се одвива во Обштината во градот Штип. Мене ми е драго, тоа е еден драгоцен спомен и неповторлив. Се надевам дека еврејската заедница веќе преземала активности за зачувување на незините спомени. На трибината имаше и представници од евреите, кои го истакнаа значењето на ваквите трибини и на раскажувањето на приказните со цел да останат како траен спомен. Маја Суша од Меморијалниот центар на Холокаустот на евреите од Македонија. Намне е особено драго што денеска, 73 години од депортацијата на македонските евреи од Битола, Скопје и Штип, имаме чест да бидеме дел од оваа комеморативна трибина посветена токму на штипските евреи. Моето излагање ќе биде повеќе насочено кон она што значи комеморација и за нас како еврејска заедница во Република Македонија и како нас како сограѓани на оние кои што повеќе не се тука и како град и како држава. Ние представуваме нова генерација, која што е мост токму помеѓу преживеаните и новите генерации. Значи, од нашето прераскажување ќе зависи и нашата иднина, ќе зависи и иднината на градот Штип, на сите градови во Македонија и секако мирот во нашата земја. Трибината се одржа на Правниот факултет при Универзитетот Гоце Делчев, а и беше во организација на Центарот за правно-политички истражувања. Покрај трибината представници од УГД и останатите официјални лица положија спомен цвеќе на споменикот на евреите во центарот на градот.